Срдечен поздрав, почитувани гледачи, уште едно топло добре дојде ви посакувам на почетокот на новото издание на емисијата Фактор Здравје, емисија која што редовно ја следите секој работен ден на Алфа Телевизија, се разбира во живо. И оваа среда сме повторно заедно и велат дека среда е среќен ден. Зошто оваа среда да не биде и ден кој што ќе се памети, а за тоа ви даваме посебна интересна информација, бидејќи таа се однесува пред се за гостинот, кој што ќе го најавам по она што сакам предходно да ви го соопштам. Имено на 4 февруари годинава се одбележа Светскиот ден за борба против малигните заболувања, така што во едно од предходните изданија на Фактор Здравје зборувавме и за прв пат во Македонија, за прв пат јавно ги презентиравме бројките и оние социоздравствени аспекти на малигните заболувања. Ситуацијата не само во Македонија, туку и во земјите од регионот покажува дека бројот на овие заболувања е зголемен. Токму и Србија е една од тие земји каде што ситуацијата е исто така алармантна во однос на малигните заболувања и тоа не испровоцира и ни даде идеја денеска да зборуваме за хронично незаразните болести. Она што сакам и сега со особено внимание да го најавам е гостинот кој што ни доаѓа од Србија, а тоа е примариус доктор Перо Солар. Добар ден и добре дојдовте, професоре. Добар дан, боја докторе. Вас нашао. Како сте? Одлично. Вие дојдовте денеска од Белград. Тако е. И како патувавте, со што дојдовте, со какво превозно средство? Аутобусом сам дошао, тоа е најсигурнији у овим несигурним временима. Добро. И не беше проблем? Не, немавте не, за здраве луѓе нема проблема. Да. Со оглед дека вие сте здрав, само 40 години сте во оваа професија или работите? Да, цел мој радни век е прошао во служби здравје. Да, иако многу години сте пред вас уште во таа област, ви посакувам убаво да се чувствувате и секако интересно да тема ќе имаме денеска за разговор. Осеќам се одлично и радостан сам што ќе можам да говорам о тим болестима кои узимају све више живота. Да, почитувани гледачи, значи зборуваме денеска и ќе зборуваме за хронично незаразните болести, но сето тоа следува по краткиот блок реклами. Споменав денешна тема на која што ќе зборуваме и на која ќе ја обратиме посебно внимание се хронично незаразните болести и би рекол докторе на почетокот со оглед дека човештвото се развива и технолошки оди напред, паралелно со тоа се зголемува и бројот на овие хронично незаразни болести. Што придонесува за таквата ситуација? Наравно, човек е своим животом произвел веома висок ниво стреса, недоволно се креќе, неправилно се храни, болуе разним лошим навикама, алкохол, дуван, никотину и то резултира хроничним незаразним болестима као што су срчани удар, мождани удар, све чешће маликна обољења, болести дигестивног система, болести ендокринног система и што је најгоре и што је најтеже, спушта се у све нижу популацију, све млађу популацију. Ги споменавте хронично незаразните болести, оние кои што се нели на врвот или најмногу луѓе кои што за жал страдаат од нив, што е решение? Има ли што недостасува практично во организмот за нивна појава? Заправо недостае киселник, затрован е ваздух, земја и вода, неправилна е храна, пуна хормона, пуна е хербицида, пуна антибиотика и тако даље, мора се тоа поправити. Мора се одговорити на изазове, мора се довести одговорича количина киселника, мора се тај киселник искористи за производњу енергије. Ћелија која нема енергије постаје кисела, кисела средина је промотер малигног обољења. Та ћелија која нема доволјно киселника, нема енергије, она срља у малигнитет, у карцер, у болест која узима доста живота. Дали може да констатирам дека во организмот кај луѓето кои што ги имаат овие болести има дефицит од оние антиоксиданси, а суфицит од слободните радикали? Све би било добро да се не произведе огромна количина слободних радикала. Стално су у суфициту слободни радикали и у дефицити су антиоксиданти. Требало би унети нешто што би изједначило то и успоставило хармонију у функционисању организма. То нешто се може узети из природе, јер ми смо деца природе, природа нам е мајка, ми морамо вратити се природи, иначе нам нема спаса. Велите да се вратиме кон природата, дали тоа значи дека клуч за сето тоа е и стресот кој што ги следи сите овие болести? Стрес ја пратила нормалан пратила човека, али га морамо научити ставити под контролу. Тада се дешавају разне буре у организму и ми уместо да лечимо последице стреса, ми га додатно продубљујемо. Дали е неко од мојих колега кои су гостовало овде код вас, говорио да не треба да се крећемо? Тоа ми не ме прашувате? Ја вас питам, да. Да, сите токму ваши колеги спомнуваат дека физичката активност е клучот за здрав живот. Тако и превентивно е. И кога има појава на некој болести. Кретање може да замени многе таблете, а ни една таблета не може да замени кретање. Кретањем ќе се испеглати у великој мери последице стреса.
Зборувате дека треба да се враќаме кон природата, физичката активност. Дали тоа значи дека клучот и одговорот е дека човекот практично го има одговорот на сите овие сложени болести и тешки? Савремена технологија, савремена наука нашла е одговор. Имамо болест, произвели смо услове да се створи болест, али е савремена наука нашла и одговор за те болести. Направила е производе по рецепту стручњака, композиција различитих природних фитонутријаната, значи бидних производа, кои ќе одговорити изазову, донети киселник, омогучити енергију, потом неутралисати слободни радикале, неутралисати последице стреса. Тоа значи дека ако може уште еднаш да констатирам и да пренесам нешто што ние овде го препорачуваме во фактор здравје, неколку пати G132 плюс натурал. Дали е тоа одговор на сите овие состојби? G132 е среќна и идеална комбинација фитонутриената која содржи рејши гљиву. Таа гљива процветала во оном паклу атомског пепела после Хирошиме и Нагасакија и спалила своевремено Јапанце. Потом ту се налази ресвератрол, екстракт семенки црвенок грожја, ту се налази матична млеч, ту се налази сулфорафан кој има изузетне перформансе, изузетне особине. Рецимо, он покреће механизам за програмирану смрт, за програмирану смрт канцер ћелије. То нема много елемената, могу се набројати на прсте једне руке. Тоа значи дека овој препарат G132 Plus Natural го прави посебен, односно е самиот за себе посебен и помага. Рекао сам, нисам рекао још и ликопен, тоа е тим. Пет елемената, пет битних елемената кои делују као тим. Условно речено, кад се замори један од них, на сцену е други, трети, четврти, пети, па поново у круг. Тоа е тим кој делује тимски, за разлика од некој другог производа кој има само еден играч и кој не може да тако ефикасно делује. Одговор на сва ова питања е G132 Plus Natural. Мени лично е помогао. Јас сам био болестен човек. Значи, вие го имате почувствувано? Да. Ја га пием, откад се појавио на тржиту. Био сам болестен човек, више нисам. Имао сам и мождани удар. Имао сам висок крвни притисак, имао сам и срчани удар, два инфаркта срца и операцију срца. И пио сам гомилу лекова. То се све ревидирало. И ми саветујемо да се овај производ G132 Plus Natural узима заедно са прописаном терапијом. Комплементарна примена и једне и друге терапије, и једне и друге медицине, који ће на крају резултирати са здрављем. Ово што го тврдите, веројатно, има и докази. Значи, истражувања кои што не се правени овде или кај вас, туку се правени Наравно, во Германија. Много е истражувања обавлено у свету, а најновија датирај од пре 3-4 месеца из Немачке. Чувена лабораторија у Немачкој е испитивала и клинички истражувала G132 Plus Natural у условима in vitro и in vivo и доказано е да има антиинфламаторни и антиоксидативни учинак повеќан за 80%. Замислите, молим вас, дојде вам еден болестен човек кој има проблеме со здрављем и негова одбрана се диже за 80%. Тоа значи да постои начин да се сва болест лечи. Али најбоље е узмати превентивно, јер увек е боље спречити него лечити. Затоа и препоручујемо свима да узимају једну капсулу дневно. А они кои су болести, кои знају да су тако нежнијег здравља, кои имају, рецимо, далеко било канцерогену болест, заедно са прописаном терапијом треба да узмеју 2 до 4 капсуле G132 Plus Natural. Тоа значи дека може да констатираме дека од една страна G132 Plus Natural помага на оние кои што веќе имаат хронично незаразни болести, а од друга страна превентивно делува на оние кои што сакаат да бидат здрави. Тако е. За оние кои су здрави да тој и останат, да остану здрави, а оние кои су болесни да постану здрави. Оно што е важно уште на крајот на разговорот да споменеме дека сите овие болести кои што се хронично незаразни, значи малигните заболувања, кардиоваскуларните, ендокринолошките, болестите на белите дробови. Тако е. Болести, незаразне, хронични болести, срчани удар, мождани удар,
maligna oboljenja, bolesti endokrinih žlezda, bolesti, hronične obstruktivne bolesti pluća. Sve se može veoma efikasno prevenirati pre svega, a potom i pomoći u izlečenju pomoću G132 plus natural. Da, ono što сакаме уште на крајот да го споменеме од овој разговор е дека личното искуство од една страна потврдува за производот и она што како карактеристики ги има, значи вие сте примерот тука. И јас сам пример. И верувам да дека овие совети ќе бидат добро дојдени за сите. Јас сам пример, стоим и за свега тога што сам рекао целим својим бичем. Јас сам дакле био болестен човек, тоа е прошло време, данас сам здрав човек. Zahvaljujući upravo G132 plus natural, živim pun život, putujem svaki dan, došao sam i po ovoj mećavi ovde kod vas i mnogo se radujem. Moja preporuka i poruka za kraj, ako hoćete da budete zdravi, ko hoće da bude zdrav, trebalo bi da se vrati prirodi. Jedan od načina je upravo i ovaj o kome smo govorili. Да, или она како што има изрека, односно тоа е практично и пракса дека здравиот просјак е побогат од нездравиот или болниот крал. Тоа е со. Здрав човек има многу желја, а болестен човек има само една желја да оздрави. Да, и во крајна линија здравието и здравите луѓе се благодети за целото општество. Тако е, тоа е здрав поединец, здрава породица, здрава држава. Да. Професоре или докторе Солар, јас од почит двете титули ви ги споменувам, ви благодарам што бевте гостин во Фактор здравје. Посакувам сите овие препораки да допрат до гледачите и секако среќен пат до Белград. Ја вам се захваљам и веома радо ќе доаѓам и следеќи пут. Да, благодарам уште еднаш и секое добро ви посакувам. Почитувани гледачи, зборувавме со примариус доктор Перо Солар, зборувавме и представивме што се хронично незаразните болести, а она што ние ви го дадовме препорака, еве доби своја потврда во ова издание на Фактор здравје. Ние сме повторно со вас и ќе бидеме секогаш со вас, а следната средба ви ја закажувам повторно утре, точно во 16 часот и 40 минути, овде на Алфа телевизија. Поздрав и се најдобро ви посакувам.